Колега Снопче, јас не се обратив на Албанците, ја им се имам обраќано на Албанците, јас се обратив на албанската политичка елита. И таму нема знак на еднаквост. Исто како што СДСМ не може да биде Македонците, така и вие не може да бидете Албанците. Не живеете вие во исти услови. Немате иста плата, немате иста куќа, немате иста кола. А вие тука што планирате ова да го направите во парламентот и да гласате за, за жал, значи нема да падне на вас тоа бреме, тоа бреме ќе падне на еден обичен Албанец сега у Тетово што влегува у некоја продавница и што сака леб да си купи таму, па си збори со комшијата. Со комшијата Македонец. Е, на него ќе падне бремето, на тоа вие тука што планирате да го направите. И ја ќе ви кажам, ако ја чувствувате оваа држава како ваша татковина, ако вистински ја чувствувате, а не како, нели, вашиот лидер што им го береше гајлето на Албанија и на Косово и не на Македонија, вие тука јасно и гласно ќе гласате против.